Потребата од нови инвестиции во индустриската зона и во новите населби за останатите долгови за електричната енергија во образованието и други прашања кои ги засегаат двете страни беа основните теми на разговор меѓу претставниците на ЕВН Македонија и градоначалникот Ратко Димитровски. Низ конструктивен разговор се дискутираше на сите отворени прашања, што во своите изјави го потврдуваат и двете страни. Разговаравме за темите кои што ги имаме во соработката со ЕВН, тоа е делот на нови инфраструктурни објекти, како трафостаници и други водови во развојните делови на општината Кочани, во индустриската зона и во новите населени места. Наидовме на разбирање, го поставивме прашањето и за подземните инсталации во општината Кочани и за оние кои што има неизмирени долгови во основното образование. За сите прашања имавме конструктивни разговори и очекуваме дека од ова ќе имаме уште поквалитетна соработка помеѓу општината Кочани, институциите на општината Кочани и ЕВН Македонија. We discussed with the mayor and Дискутиравме со градоначалникот и претставниците на општината. Доста битно е приклучување на новите корисници, особено индустриските зони. Значи, овдека имаме доста силна и добра соработка. Ние ќе ги исполниме сите обврски што се на наша страна со цел корисниците на крај да бидат задоволни приклучени на мрежата. Градоначалникот особено не информираше околу историјата на Кочани, како и целите и плановите што ги има за општината Кочани, особено околу големиот процент на невработеност во Кочани. The town Kocani. Во насока на поефикасно и квалитетно решавање на проектите од електроенергетскиот карактер, двете страни се сложни соработката да продолжи и да се продлабочи врз конкретни развојни определби. Австриската страна е подготвена на соодветен начин да ги подобрува општите состојби кои се во насока на зголемен интерес на инвеститорите во повеќе стопански сфери, што ќе резултира со подобри резултати во стопанството, намалување на невработеноста во општината и други придобивки.